собрание да уште еднаш да ги кажам забелешките, оставот 5 на членот 6, каде што се предвидува начелото на крајна одговорност, се предвидува финансиска одговорност на производителот за остварување на проширена дејност без разлика дали истата ја остварува преку самостоен или колективен постапувач, односно финансиска одговорност на производителот доколку колективниот или самостојниот постапувач не успеал да ги изврши своите обврски. Како може производителот, односно загадувачот, да сноси одговорност за колективниот постапувач, кога колективниот постапувач е друго самостојно правно лице кое што може да стекнува имот, кое што издава фактура, кое што добило соодветна лиценца за да биде колективен постапувач. Овде треба да има измени во смисла дека ако загадувачот има договор со фирма која што има дозвола од Министерството и при тоа загадувачот ги исполни своите договорни обврски по основ на фактура, не може и не смее да биде казнет. Затоа што се доведуваме во состојба тој како економски оператор да плаќа два пати. Еднаш да плаќа и кон колективниот постапувач, друг пат да плаќа со одредена казна и кон државата. Ова одредба може да остане и треба да биде таква доколку станува збор за самостоен постапувач, односно доколку постапувачот е основан од страна на загадувачот. Во тој случај логиката дека загадувачот треба да плаќа за непочитување на обврските од страна на постапувачот е логична. Во секој друг случај представува неуставна одредба. Начело на предпазливост. Тоа е став 6, член 6. Доколку врз основа на современите научни и техничко-технолошки сознанија се заклучи дека одредена активност или вршење на одредена дејност би предизвикале штетни последици, се преземаат соодветни мерки и активности за отстранување на опасноста пред да се добијат научни докази дека би можело да дојде до штетни последици. Односно имаме законски текст со кој се предвидува дека ќе постапуваме спротивно и на научните докази. Која институција и по која методологија ќе може да го утврди тоа? Кои се тие техничко-технолошки сознанија? Зошто нема прецизни науки и зошто се даваат толку широки дискрециони овластувања? Во членот 7, став 2, производителот мора да се грижи за отпадот што се создава по употреба на производот преку воспоставување на самостоен систем или со вклучување во систем на колективен постапувач за управување со посебни текови на отпад и при тоа особено следи дали овие системи ги исполнуваат своите обврски согласно позитивните законски одредби. Уште еднаш ќе кажам, доколку станува збор за самостоен постапувач, самиот став 2 од членот 7 е логичен и оправдан. Да, загадувачот треба да следи доколку станува збор за самостоен постапувач. Меѓутоа, доколку станува збор за колективен постапувач, пак ќе кажам, тоа е друго правно лице за кое што Министерство за животна средина и просторно планирање издава соодветна дозвола. Не можете да ги принудувате производителите да следат дали ги остваруваат своите обврски согласно позитивно правните прописи. Доколку Министерството издава дозволата и на 3 месеци ажурира страната, доволно е загадувачот да се информира на страната на Министерство за животна средина и просторно планирање. Исто така во членот 13 има нелогични одредби во ставот 3 во кој што се даваат дискрециони права за да се планираат количините, затоа што Министерството нема реални податоци во последните 10 години колку правни лица го почитуваат Законот за управување на отпад од пакување. Затоа треба да се размисли за временски рамки и за вистински методологии за повторно планирањето да не биде врз основа на предпоставки. Во членот 21, производителот мора да ги став 1. Производителот мора да ги оствари обврските на проширена одговорност со склучување на договор со само еден колективен постапувач. Зошто, ако има подобри услови, загадувачот или производителот
Со законски текст, со членот 21, предвидувате дека мора да склучи договор само со еден колективен постапувач. Ако на почетокот на говорот ги споменав извештаите на Европската комисија кои нотираа дека Македонија нема напредок во областа на зачувување на животната средина, да знаете дека Македонија е нотирана дека нема напредок и кога станува збор за конкурентските односи и за заштита на конкуренцијата во Македонија. Со вакви одредби, во кои со законски текст пишува дека може да се склучи со само еден колективен постапувач, а колективните постапувачи издаваат фактура и ја наплаќаат својата работа, во тој случај ние дополнително ќе ги влошиме конкурентските односи и односот на државата кон, да кажеме, заштита на конкуренцијата во Македонија, со што, наместо да имаме напредок, ние повторно ќе бележиме уназадување. Овде е потребна измена. Во ставот 7 се предвидуваат договорите дека треба да се предаваат во Министерството за пополнување на барање во Министерството за животна средина и просторно планирање, со што се нарушува принципот на деловна тајна. Исто така во ставот 4 должни се да се достават барања во кои што ќе представат минимум 10% од вкупната количина на производи пуштени на пазарот во Република Македонија. Ние досега и Министерството за животна средина и просторно планирање нема реални пресметки на сите увозници и на сите производители. 10 години е на сила Законот за управување отпакување на отпад и 85% од загадувачите не се евидентирани. Она што реков повторно, ќе се сведеме на предпоставки. Во членот 24 во кој што се регулира колективниот постапувач, основачи на колективен постапувач можат да бидат само производители кои пуштаат на пазарот производи за кои колективниот постапувач има дозвола за вршење на обврските за управување со посебен тек на отпад. Погледнете какво противуставно ограничување кое што е спротивно и на членот 55 од Уставот на Република Македонија во кое што се гарантира слободата на предприемништвото, меѓутоа е спротивно на членот 119 од документите на Европската Унија, односно се ставаат во неравноправна положба правните лица со тоа што основање на колективен постапувач со овој член се дозволува само на производителите кои пуштаат на пазарот производи, односно на загадувачите. Имаме и други забелешки, се надевам дека парламентарното мнозинство ќе најде слух кога ќе ги предложиме амандманите со нив да го исправиме, односно да го коригираме ова законско предложено решение. Останува постапката понатаму, се надевам дека ќе сватите дека ова се сериозни забелешки. Уште еднаш ви благодарам. Благодарам. Бидејќи исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам